ветуваа кратење на непродуктивните трошоци веднаш откако ќе дојдат на власт, а сега ги дуплираат за свој личен луксус. За 2018 година СДС за луксузирање на нивните функционери под ставката буџет за дневни и патни трошоци двоја дури 12,5 милиони евра. Минатата година буџетот за ова изнесувал 7,3 милиони евра, а оваа година за 5,2 милиони евра повеќе или скоро двојно повеќе.